Ќе продолжи развојот на туризмот на Пелистер. Од јавното претпријатие Стрежево информираат дека за туристичката населба Стрежево во селото Нижеполе веќе е изработена планска документација за заживување на ова место. За него имаме изработена урбанистичко-планска документација која опфаќа содржини во функција на развој на зимско-летниот туризам под Пелистер и се надевам дека за скоро време ќе го ставиме во функција за развој на туризмот на Пелистер. Ние би биле среќни доколку тоа биде во функција на развој претежно на зимскиот туризам, односно развојот на зимскиот центар Нижеполе, кој што планираме да го работиме наредниот период. Она што како планови го имаме наредниот период е да прво да информираме владата и претпоставувам почеток на активности во координација со владата веднаш после изборите. Геровски информираше дека сега веќе може да преземаат понатамошни активности за реализација на овие планови, со оглед на тоа дека конечно е разрешен имотно-правниот спор кој се водеше за оваа населба. Па добро, повеќе од една деценија, деценија и пол, јавно претпријатие Стрежево имаше имотно-правен спор со населбата Стрежево, успеавме деновиве да го завршиме тој спор и конечно да го впишеме во имот на јавното претпријатие Стрежево. Веќе е извршен упис во Агенцијата за катастар на недвижности и за неколку месеци се очекува да започнат активности за реализација на проектот, кој предвидува содржини адекватни за развој на туризмот на Пелистер.